Ние кога почнавме со овие протести, ја имав личен контакт со претседателот на репрезентативниот синдикат, каде што од негова страна беше, го цитирам, дека е идеално во здравството, дека нема потреба од такви протести, дека е покачена платата, само и вие сте свесни, се покачи платата во мај, а ќе се земе во октомври. Знаете ли кој степен на инфлација беше во тој период? Значи, тие пари ги изједе инфлацијата. И поради тие причини не сакаше да ни се случи, едноставно за негови лични лукративни цели не се приклучи, значи беше привезок на власта, ја бранеше власта, а од друга страна ние го гледавме понорот во кој што е донесен здравствениот сектор, а особено со министерувањето на Филипче, кога си направи колективен договор заедно со тој претседател кој што е сѐ уште на синдикатот, само за неговите луѓе, додека другите вработени во здравствениот сектор ги фрли на маргините, на дното. Што според вас е најкритично во